Никогаш не се откажувај од себе. Колку пати си помислил дека е готово? Колку пати си рекол: „Не можам повеќе“? А сепак, еве те, уште стоиш, уште дишеш, уште одиш напред. Тоа значи дека силата е веќе во тебе. Можеби не ја гледаш секогаш, но таа е таму. И ова видео е потсетник: никогаш не се откажувај од себе. Добре дојдовте. Ова видео е за забава и инспирација, слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но верувај си најмногу на себе си. Сила во тешки времиња. Животот ќе те тестира. Ќе има денови кога сѐ ќе изгледа тешко, кога никој нема да те разбира, кога ќе ти изгледа како целиот свет да е против тебе. Но токму во тие денови се раѓа твојата вистинска сила. Храброста не е да немаш страв. Храброста е да продолжиш и покрај стравот. Малите чекори, големата промена. Не барај од себе да успееш преку ноќ. Барај само да направиш еден мал чекор денес. Еден мал чекор е доволен да те однесе поблиску до таму каде што сакаш да бидеш. Големите промени секогаш почнуваат со малку, со одлука, со верба, со упорност. Запомни, нема совршен момент. Никој нема да дојде и да ти каже: „Сега е твоето време.“ Твоето време е кога ќе одлучиш да го земеш животот во свои раце. Секое извинување, секој изговор што си го кажал, те држел далеку од сонот. Но сега е моментот да кажеш: „Доста е. Јас заслужувам повеќе и ќе направам повеќе.“ Замисли се себе си после една година, ако не се откажеш. Ако секој ден вложуваш малку труд, малку храброст, малку љубов кон себе. Замисли колку далеку можеш да стигнеш. И сега прашај се: дали сакам да живеам со жалење или сакам да живеам со гордост? Изборот е твој. Секогаш е твој. Никогаш не се откажувај од себе. Дури и кога е најтешко, токму тогаш си најблизу до пробивот. Твојата приказна не завршува овде. Таа дури сега почнува. А ти, ти имаш сила да ја напишеш со храброст, со љубов и со вера во себе. Никогаш не се откажувај од себе. Ви благодарам.